По неколкугодишно чекање за решавање на проблемот со снабдување на вода на жителите во населбата Порцеланка, конечно е изграден водоснабдителен систем во ова населено место. Од моментот кога згасна фабриката Порцеланка, оваа населба остана без вода. Ние се обидувавме во изминатиов период тоа да го решаваме на начин што правевме дотур, неделно во летните месеци по два пати неделно идеа цистерни, а зимно време еднаш. Меѓутоа, тоа не е решение. Согласно ветувањето што го дадов како градоначалник пред жителите на оваа населба, еве е завршено целокупниот систем, значи приклучени се до шахтата што беше во врска на општина Велес, а сега продолжува и понатаму со лични средства мора да ја заменат постоечката мрежа, затоа што повеќе од 10 години не е користена и не е во функција, значи не ќе ги задоволува потребите на жителите. Сето оваа инвестиција кошта повеќе од 400.000 денара и очекуваме дека ќе бидат задоволени основните потреби на жителите на ова населено место. Во оваа населба живеат девет семејства, кои досега мораа да штедат на вода и за секојдневните потреби. Ова за нас значи живот. За сите овие луѓе претставува живот. Знаеме дека водата е основно средство за живот. За секојдневни потреби. Нема више со дервен, со цистерни, со тие маки. Ама ете, он имаше едно разбирање и го исполни. Јас сум одамна, ја тука сум од трето одделение, родена сум тука, учев у Оризари. Оти имавме, да. За нас водата значи живот. Следна активност која е потребна за подобрување на животот во оваа населба е и канализациониот систем, како и асфалтирање на улиците.